Благодарам, почитувана колешке. Зборувате за борците од НОБ и за антифашистичката борба, го избришавте основ од Уставот на Република Македонија, како што сега сакате да ги избришите и борците од нашите историски читанки. Кога зборуваме за образованието, да ве потсетам дека владата на ВМРО-ДПМНЕ воведе над 40 нови видови стипендии, додека беше ВМРО-ДПМНЕ власт, дека воведе стипендии за магистарски студии на 100-те најреномирани универзитети во светот, а она што можам да го забележам е дека не воведовте нити една нова стипендија и вие ми кажувате за доблест кога се говори за образованието. Студентскиот град беше помпезно најавуван од вашите сегашни потпретседатели на партија дека ќе го изградите, никаде го нема. Зградата на ФФК и Финки никаде ги нема. Јас зборувам за актуелните ставки во буџетот кои очекувам да ми дадете одговор. Зошто не им исплатите дежурства на младите специјализанти? Ајде некој од вас нека стане, нека се одважи, нека каже. 6 месеци касните. Вие сте се грижеле за младите. Се грижите што побрзо да ги збркате и тие што останаа тука.